Во државата над 70.000 граѓани пријавиле приход од издавање имот под закуп, покажуваат податоците на Управата за јавни приходи. Градежните експерти посочуваат дека бројот на оние што имаат втор и трет стан е многу поголем со оглед на тоа што многу станови се празни. Според податоците на Управата за јавни приходи, во 2024 година вкупно 71.671 граѓанин пријавиле приход од закуп и подзакуп, но надвор од контрола останува така нареченото краткорочно издавање. Данокот на приход од закуп и подзакуп изнесува 10 на сто, а како даночна основа се зема бруто приходот намален за нормирани трошоци 10 проценти или 15 проценти кај опремените станови и деловен простор. Наемите за стан во Штип се со распон од 200 па се до 1200 евра во зависност од големината, намената, опременоста и местоположбата. Главни муштерии се Турци и странски бизнисмени на кои во Штип им се издаваат повеќе од 500 станови. Во земјава вкупно има 839.174 стана, но речиси 37 одсто или над 307.000 станови се празни со години. Анализите на групацијата на агенциите за недвижности при Стопанската комора на Македонија покажуваат дека во Скопје, Тетово, Битола и особено во Штип има голем пораст на цените за изнајмување, особено во централните градски подрачја. За разлика од минатата година, кога закупните цени беа релативно стабилни, но со ограничена понуда на квалитетни станови, сега кириите се повисоки и за 10 проценти.